Здружението на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија промовира книгата Сеќавање и размислување од професор доктор Христо Ивановски, жив учесник во граѓанската војна во Грција. Во книгата професор доктор Ивановски ги слика своите сеќавања на периодот 1940-1949 година и на горчливата судбина на неговите соземјаци. Книгата Сеќавање и размислувања е временско огледало на судбината на луѓето осудени на вечно скитање по светот, луѓето кои што загубија се, луѓето без корен, беломорците, таа е четиво во кое што се врежани силно сеќавањата на едно 17-годишно момче, кому судбината му одредила, наместо со младешка радост, да биде обкружен со страдања, болка, смрт. Ивановски со оваа книга многу доблесно и жестоко проговори пред судот на историјата за саможртвувањето на македонците во граѓанската војна. Напиша дело кое представува сложена животна приказна за македонците под Грција и не осведочува со реалноста на минатото, тоа е конкретно зборува за најстрашната балканска трагедија по Втората светска војна, рамна на геноцид над македонците под Грција. Авторот со оваа книга се обидува да долови вистината за граѓанската војна како што ја памети тој, без идеолошки или националистички обојувања, и на тој начин да го осветли патот кон иднината. Но како што и ке рече, и по толку години не може да одговори на прашањето која била целта на таа војна. Немам одговор која беше целта. Бидејќи јас као 17 годишњак не представував тоа какви договори има. Јалтински договори, тоа дека Грција е под влијание на Англија, целата, 100%. Така што немаше шанса да се победи таму и да се ослободи Македонија. Оздружението на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија најавија дека ќе спроведат анкетирање на сите живи сведоци од тоа време со цел таквиот историски материјал да се објави и да се преведе на англиски, за светот да може да дознае вистината.